Во Делчево се одржа работна средба меѓу градоначалникот Иван Гоцевски и директорот на Центарот за развој на Источнопланскиот регион, Трајче Здравков, на која се разговараше за инфраструктурни проекти, подобрување на условите за живот, развој на туризмот и искористување на фондовите за рамномерен регионален развој. Разговаравме за нашите идни цели, заеднички цели, во кои што јас лично верувам и сум сигурен дека заедно со директорот Здравков и ќе ги реализираме во интерес на граѓаните на Делчево. Така да, денес со градоначалникот имавме еден конструктивен состанок каде што го запознав со делувањето на Источнопланскиот регион, како и со следните чекори кои што треба да ги направиме. Веќе на крајот на овој месец имаме совет на Источнопланскиот регион, каде што ќе треба да се верифицира советот со новите градоначалници, со кои што заедно ќе креираме една програма која што треба да генерира развој на сите општини во Источниот регион. Делчево е еден од приоритетите во наредната програма на Источнопланскиот регион, истакна Здравков. Во подготовка се форумите, значи, според законските прописи треба истите да се одржат, така да Делчево е еден од нашите приоритети во наредната програма да реализираме заедно со општината и со градоначалникот проект во оваа општина, каде што ќе имаат бенефит сите граѓани.